Во испитувањето биле вклучени над 200 организации од Македонија, Турција, Полска и Белгија. И забележено е дека учеството на младите во раководството на младинските организации во овие држави било значително различно. Најголемите разлики биле забележени помеѓу интернационалните младински организации од Брисел и останатите организации, а сличности имало во однос на демократските капацитети во сите 4 држави. Белгија, например, бидејќи постои голем број на меѓународни организации, учеството е многу почесто и различно на ниво, поради тоа што имаат локални канцеларии регистрирани во Брисел и начинот на функционирање е различно. Во младинските организации кои што се локални и работат на локално ниво, помало е учеството на млади, поради тоа што имаат и помал опфат на млади во секој случај. Разликата е кај младинските организации каде има од 10 до 50 членови, додека кај организациите кои бројат повеќе членови учеството било поактивно. Што се однесува до состојбата во Македонија зависи од тоа каде е лоцирана младинската организација и понудените активности. До некаде малку е воспоставено дека не секогаш сите млади сакаат да учествуваат во тие раководни тела. Дел од нив се заинтересирани за други активности, дел се заинтересирани за поголемо вклучување во раководни тела и тела за одлучување. За какви активности станува збор? Како дел од стратешкото партнерство? Да, значи така. Кои активности се води во одлучување? Така. Цела година се работеше на повеќе активности кои беа склоп од различни обуки за млади, се изготви на крај и приречник за работа, за нови тренинзи, за обуки како да се прават и на крај излезе исто како последен резултат излезе ова истражување. Центарот за меѓукултурен диалог од Куманово овој проект го реализира во рамки на проектот Сакие за учество во националните младински организации, поддржан од програмата Еразмус Плюс на Европската Унија.